Тротоарот на булеварот Благоја Тоска на потегот од пазарот кон касарната на десната страна е ослободен за движење на пешаци. Возачите од сега своите возила ги паркираат исклучиво на коловозната лента, во спротивно возилото го подигнува пајак службата. Од левата страна на дел од булеварот пак сѐ уште возилата се паркираат на тротоарот. Телевизија КИС во неколку наврати информираше дека граѓаните на повеќе сообраќајници во градот, посебно на Благоја Тоска, се принудени да ги користат коловозите и да се изложуваат на опасност затоа што тротоарите се зафатени со паркирани возила. Тетовци сметаат дека ослободувањето на пешачките зони во градот треба да биде постојана и приоритетна акција на општинските власти. Коментар што повише тротоари вакви да бидат. Што паметно, нешто што направиле. Не може ни деца ни да у школа, ни ништо. А сега е ова многу паметно. Па добро е тоа. И треба да се иде нормално све. Па добро е сега, нормално. Па нешто убаво, да може народ да се движи слободно. Иначе со колете беше до вамо, доаѓа, нема човек кај да пројде. Сопствениците на возила и понатаму на мака, немаат доволно паркинг места за паркирање пред зградите во кои живеат, но и на другите улици во градот. Бараат од општинските власти ефикасно и долгорочно решение. Еве низ цел град, ама треба да се најде и соодветно место за колете. Татковците, градските татковци треба да мислат и за паркинзи. Поред другите работи да стварат услови, пошто колете се веќе дојдени, да створат место за паркинг. Возачите ќе се снајдат, најважно е пешаците да се снајдат. Паркинг, нека мисле и одговорните, нека тие што се главни, кај треба како, а не го заглавиле за деца да не може у школа, старци, да не може да помина. Па катна гаража. Како што не информираа од Канцеларијата за односи со јавноста на општина Тетово, воспоставениот ред на возила на булеварот Благоја Тоска е резултат на заедничка акција на СВР Тетово и општина Тетово, а иницирана од група граѓани кои живеат на оваа улица. За сега нема најава дека ќе биде воведено зонско паркирање на овој булевар. Понатаму на прашањето за немањето доволно паркинг места и користењето на некои пешачки зони за таа намена, како на пример платото покрај плоштадот, од општина Тетово ни одговорија дека паркирањето на плоштадот не е дозволено и затоа е поставена рампа која за жал се демолира од несовесни граѓани.